Гурманов Балдывалиев. Можна судново за академија пан. Застана Чешмежиев. Но добар центар чуто, одличен удари! 2:1! Академија пан да поведе со 2:1. Голото постигна нововлезениот Марио Крстовски. Со голот на Марио Крстовски, Академија Пандев дојде до 2:1 резултат кој што ги носи во пенал рулето, доколку секако до крајот на регуларниот дел не постигнат нов гол. Академија Пандев води со 2:1. Одлично се снајде младиот Марио Крстовски. Прекрасно заврши со глава. Дори шанса во второто полувреме, влезе на местото на Александар Мишов, кој што сизна промашува во првото полувреме. И сега Академија Пандев има резултат. Има резултат за да се надава дека може да обезбеди пласман во финалето во дебитанската сезона.